Добар ден, јас сум Ирена Велковска, координатор на Дневниот центар за деца на улица. Понатаму се нудат индивидуални активности каде што се стекнуваат дечињата работни, животни, културни и образовни вештини, сѐ со цел, нели, за правење на раст и развој и поголема вклученост во заедницата, односно интеграција во општеството. Голем, мал, со линии, коцки, украсен, шарен, Балкан. Јас сум Филип Пеповски, социјален работник во Дневниот центар за деца на улица во Шуто Оризари. Дневниот центар претставува едно место, топло катче и прибежиште за оние деца кои што се изложени на голем број на ризици додека се на улица. Јас сум Александра, воспитувач во Дневниот центар за деца на улица. Ние се грижиме за редовноста во Дневниот центар, како и за редовноста во училиштето, сѐ со цел да не се вратат на улица. Дечињата се описменуваат, се вклучуваат во образовниот процес, значи она целокупна подготовка за самото детенце, но и се стимулираат и се поттикнуваат за што подолго да останат во истиот. Секако, тука е соработката и со семејствата. Работиме на подигнување на родителските вештини, но и излегуваме и во пресрет во надминување на сите оние проблеми и тешкотии и проблеми и потреби кои што се соочува самото семејство. Навистина, овој дневен центар е место каде што детенцето првпат во својот живот добива одредена навика, одредена грижа и одговорност.